Почитувани добра вечер. Добре дојдовте во уште една анализа на телевизија 24. Утре повторно во местото Сунио кај Атина се среќаваат министрите Димитров и Кодзијас во уште една средба во зачестените средби за решавањето за спорот околу името. Од оваа средба се очекува многу, се очекува напредок, како што кажа и премиерот Заев, и високите меѓународни представници кои доаѓаат во земјава околу овој горчлив проблем, а веќе во сабота Димитров и Кодзијас повторно се среќаваат со медијаторот Нимиц, кога и се очекува некаков клучен исчекор кон решавањето на овој проблем, а потоа би дошла и на 17 мај средбата помеѓу Заев и Ципрас во Софија, кога, како што кажа Заев, доколку има договор со премиерот Ципрас, тие тоа ќе го соопштат. Но дали до ова ќе дојде во решавањето на овој проблем кој трае веќе 2 децении, ќе видиме 2 и повеќе. Вечерва ова е една од темата со која ќе разговараме со нашите гости, тоа се универзитетскиот професор Јове Кекеновски и политичкиот аналитичар Агим Јонус. Ќе разговараме и за други теми, но еве почнуваме со она што е најактуелно, тоа е името. Денеска во Македонија беше уште еден меѓународен представник, некако зачестија овие посети, Михаел Рот, државен секретар во Германското министерство за надворешни работи. Тој вели името треба да се реши годинава, инаку вели ќе остане состојбата статус кво. Рот не употреби еден потежок термин кој некогаш се употребува дека доколку не се реши името Македонија повторно ќе западне во криза, но некако контекстот се навестува. Кекеновски, доколку не се реши спорот, доколку нема решение, што мислите вие, како ќе се развива состојбата и што мислите воопшто, оптимиста ли се дека после сите овие вести кои ги слушаме дека може да дојде до решение? Значи, навистина не можам да бидам ниту оптимист, ниту песимист, како ќе се одвива понатамошното, нели, како ќе се одвиваат понатамошните преговори, од причина што од една страна имаме многу малку информации кои што ги добиваме од нашата страна, а од друга страна мислам дека грците се малку потранспарентни, па излегуваат со повеќе информации и морам да ви кажам дека тие информации кои што ги слушаме мене ме загрижуваат, сериозно ме загрижуваат. Од друга страна, исто така, го гледам и нашиот вице-премиер за евроинтеграција, кој што пред некој ден излезе со една драматична конференција. Ова е ден од ден, ако не бидат готови преговорите, како да е завршено со Република Македонија. Сигурно нема да биде добро ако не се реши името, меѓутоа не гледам што потоа би се случило драматично во тој дел. Ако ништо драматично не се случи за сиве овие од 92-93 година, не знам што драматично би се случило во тој дел. Впрочем, па подраматично нема ако ние го изгубиме нашиот идентитет како македонци, ако ги изгубиме основните контури нашиот идентитет. Причем тоа е поголема трагедија или најголема трагедија за разлика од она ако евентуално не биде. Ние слушавме дека претходно ќе се одвиваат преговорите да дојде до едно достоинствено решение. И јас навистина од ова што го слушам сега, поготово од она што го кажа министрот за надворешни работи на Грција Коцijas, поготово околу употребата, нели, името за севкупната употреба, нели, ерга омнес, од друга страна и промена на уставот. Не знам, навистина ме загрижува тоа до кој степен може да биде обезличувањето на македонскиот народ. Од друга страна гледаме оптимистички изјави од премиерот, дури па тој говореше дека се зависи од тоа може ли да бидат дури и поинвентивни со премиерот на Грција, до кај може да оди таа инвентивност нивна, јас навистина не знам. И оттаму велам во една ваква ситуација не можам да бидам ни оптимист ни песимист, инаку сакам достоинствено да биде решено името и конечно и ние да бидеме членка на Европската унија, а потоа и на НАТО алијансата. Да, многу често се употребува тој термин достоинствено, веројатно дека тука се мисли на решение од кое деловно би биле задоволни двете страни, но прашање колку е тоа можно, доколку се бара компромис за волку тежок проблем. Јонус, доколку не се реши името, еве го кажа и господинот Кекеновски, оно што го кажа господинот Османи, но имавме еден сличен момент 2008-та во Букурешт, кога името сите знаеме што се случи, не се реши, но сите знаеме и што се случи потоа.
Да, но пред Букурешт немавме таков ураган од гости, од лобисти, од добронамерници кои ни укажуваат што треба да правиме, кој што го имаме сега. Тоа укажува на еден друг проблем. Тоа укажува на еден друг момент, а тоа е дека оноку колку што нам ни се брза, очигледно и на меѓународната заедница и се брза, и на НАТО. Имено, самиот амбиент во кој што започна се во ова подоаѓањето по смената на власта во Република Македонија, веднаш се внесе политичкиот амбиент во трка по што побргу да го решиме ова, за да го фатиме терминот во јули, за да влеземе во НАТО. А тоа треба да претходи секако со работа на промена на името, изнаоѓање компромисни решенија и така натаму. Значи, еден пакет кој што треба да се одигра за да се спреми ситуацијата и да дойдеме до она дефинитивна цел. Значи, од разни страни доаѓаат разни информации. Мислам дека народот не е доволно пред се информиран транспарентно што конкретно се зборува, што се случува, за да зависите и до каде се процесите. Оно што го конзумираме како обични граѓани, пред медиумите, пред телевизорот, пред навести и така натаму, или по соопштенија некакви, дека има дека има прогрес. Но до каде е прогресот? Дали тој прогрес, дали она изнаоѓање на дефинитивно решение ќе биде само сервирано без право народот да каже па не ни се допаѓа. Имено тука е на прашање за референдум, ќе има или ќе нема. Референдумот помалку или повеќе е касно по мене за референдум. Затоа што референдумот колку год да има оваков или онаков резултат, може да расипа работа доколку прогресот е веќе доведен до некакво решение, а референдумот вели не се согласуваме. Мислам, има многу комбинаторики кои што оние махери за местење амбиенти и decision makeri може да го одиграат. Се зависи од тоа што ќе биде потребно да се одигра во дадениот момент. Иначе, имавме и настапи кои велат дека ако не успееме во сето тоа, дури ако не влеземе во НАТО, Македонија ќе падне во некаква криза по зборовите на денешниот гостин од Германија. Во која криза, ве молам? Македонија во криза од самото осамостојување до денеска. Мокар од вода не се плаши, викаат. Така и ние. Што е тоа што драстично ќе се смени доколку не влеземе? Ќе се смени нешто друго. А тоа е внатрешниот политички амбиент во кој што ќе се изнаоѓаат виновници, во кој што ќе се добие една нова платформа за политичка борба, во која ако досега се фрла камења помеѓу политичките противници, не знам што ќе се фрла после тоа. Затоа што ќе влеземе во еден филм во кој што ќе биде она, ете, се направивте, ви се дозволи да. Ние бевме подобри, вие сте подобри, ово е боље, ово е... Мислам, ние сме во ситуација да немаме многу избор. Во моментов и со вакво дување ветер во едрата од меѓународната заедница, па мислам дека треба малку да размислиме дека дури и компромисот понекогаш е многу поумен и попаметен отколку тврдокорноста да базирана врз некакви национално-романтистички гордости. Да се разбереме, кога јас ова го велам, тоа не значи дека не сочувствувам со македонскиот народ. Затоа што без разлика што и да се случува, сите внатре во државата ќе го делат заеднички тој социјалното секојдневие кое директно ќе зависи од тоа дали сме една членка на НАТО, на Европска унија, дали секојдневното ни е организирано по некаков европски терк или со некакви соништа кои полека се остваруваат. Значи, она што ние во овој момент го правиме е поделено на два дела. Еден во високите кругови кои се игра, а народот се уште не знае што конкретно се игра и до каде се дојдени нештата. И она надеж во подолните слоеви, нарече го по-турски рајата, кој вели готово ќе влеземе. Оние кои се платени за да навиваат за да не влеземе, затоа што само по мене, тоа е моје приватно и лично овој мислење, оние кои се предодредени, да не речем платени за тоа да навиваат да не влеземе, не се свесни за последиците. Оние најелементарно непознавачко аналитички маси кои велат, ние ќе бидеме независни, не ќе бидеме Швајцарија. Мислам, дечко, ти си чул за Швајцарија, тоа не знаеш дека за тоа треба друга платформа. Нашата секојдневна, општествено, политичко, економска платформа е преслаба, за да ние можеме да
сметаме на тоа дека влегле, не влегле, ние некако ќе издржиме. Не, ние дури после тоа ќе ги доживееме последиците. Jer последиците не се делењето на Македонија како што не го вестуваат, или како што злите кругови велат, ако не влезете во маса, во НАТО и во ЕУ, ја губите државата. Пеки, не се губи држава тек так. Но, таа држава се лишува од кредити, се лишува од поволности, се лишува од заштитни механизми за територијалниот интегритет, се лишува од многу нешта кои што уствари треба тој социјален живот да го општествено социјален живот на сите заедно, дури и на оние кои се тврдокорни и нетврдокорни, да го живеат заедно. Значи ние сме во реална опасност по обстанок по стомакот. Не знам колку сум јасен. Да. Добро, во економскиот дел. Да одиме со некои од Ќе цркнеме од глад. Да одиме со некои од спецификите во прашањето, како што кажа министерот Димитров, но тоа го знаеме од многуте информации, тоа го кажа и грчките представници, дека опсегот на употребата на името сега е веќе главно прашање, што ни дава со едно логично расудување, можеме да дојдеме до тоа дека веројатно самото име, формата на самото име е веќе решена, значи таа географска одредница, за таа веројатно веќе не ни зборуваат во преговорите, таа е дали е горна, долна, северна, нова, како и да е. Но министрите велат дека најмногу сега се зборува за опсегот на употребата на името, што не носи и до промена на уставот. Имено до ерга омнес, како што се подразбира од грчка или од македонска страна, бидејќи двете страни различно го подразбираат ерга омнес. Грците тврдат дека тоа е за севкупна и внатрешна употреба, македонската страна вели ерга омнес е кон сите во светот, но внатре не. Сега тука има разни комбинаторики, како што вели и премиерот, можеби да не се смени сега, туку за 10 години, кога би влегле во Европската унија или нешто така слично. Јас навистина, ако се сменува, ќе се смени, без разлика дали е сега или е подоцна. Меѓутоа, мене ме зачудува тоа што ние како јавност, а и сите оние кои што преговараат досега, на сосема поинаков начин го третирале прашањето на употребата, нели на ерга омнес употребата. И сега го поставам прашање кој овде ја лажал јавноста или кој не знал во една ваква ситуација, бидејќи факт е дека грците стануваат се потврди, се поагресивни во оваа нивна политика и ако ја видите времената спогодба и резолуцијата 817 и 845, ќе видите таму дека исклучиво се говори за да се разговара околу името. И сега одеднаш поред името настана голем број на други прашања, 7, 8, 10 колку беа, ние тие ги слушавме од Коцијас уште додека преговараа во Германија, кој што јавно изјави уште на почетокот дека немаше никаков прогрес, па наеднаш преку ноќ тие разлики се смени и останаа две, околу промената на уставот и околу ерга омнес. Она што тој го кажа, мислам ја вџаши целокупната македонска јавност и оттаму го наби, би рекол повеќе тој негативен или отпор, тој отпор го наби кај македонските граѓани токму по она што тој го кажа. Значи во една ваква ситуација ние не можеме да говориме за достоинствено решение. Што е она што утре, задутре или овие денови ќе го решат или би се усогласиле, би биле како не вели пак да повторам толку инвентивни двата премиери ако би се состанале, јас навистина не можам во оваа ситуација да воопшто размислам каква е таа инвентивност, а при тоа да биде достоинствена. Чинам дека тука ќе се кршат копијата и можеби неуспехот на преговорите токму ќе дојде како резултат на ерга омнес употребата на новото име. Впрочем, ние уште не знаеме за какво име се работи. Да, географска одредница слушаме дека се работи, меѓутоа слушавме споено или одвоено. Ако се работи за споено, тоа веќе суштински го менува целокупниот. Мислам дека таа опција е отфрлена дефинитивно. Па јас не знам, не слушаме, немаме информации, немаме информации, никакви каква е, не можеме да го. И оттаму не би сакал, не би сакал да прејудицирам повеќе во тој дел. Можете вие да разговарате за инвентивност на премиери. Тие не креираат песна, не креираат музика, креираат судбина на два народа. Па токму каде ти можеш да збориш за инвентивност, креативност? Пази, прво,
самото инсистирање Јонус, тоа не е моје, тоа е зборот кој што го употреби нашиот премиер при изјавата некни предвадена. во ред, меѓутоа. Значи не е мој, и затоа е малку Во ред, меѓутоа, саркастично исто, го кажам. Колку што нашиот премиер, исто така и грчкиот премиер. Значи ти не разговараме овдека за инвентивност, зборуваме за судбини. Ти не можеш да се играш, да бидеш креативец врз основа на нечии солзи, губење на нечии идентитет, историја, традиција, заоставштина и така натаму. Тоа е прво. Второ, инсистирањето на ерга омнес е до еден момент тешка глупост. Зашто е тешка глупост? Као прво, ајде да кажеме дека ерга омнес ќе биде прво, уставот не е Библија. Нити Библија, нити Куран. Уставот е жива материја која се менува апропо актуелниот ден, година, месец, космички секунд. Значи, тоа се нешто што не се греф доколку се менуваат, апропо потребите на обстојување на една држава. Но, ерга омнес употребата за секоја една платформа, па дури и внатрешна, е малку смешна. Замисли сега во секојдневието ние себе си се нарекуваме кај си бе горно-македонец. Глупости. Тоа е прво. Второ, грците малку претеруваат и мислам дека одираат шлаканица на достоинството дури и на преку 100 држави кои веќе не признаа подуставното име. Што значи и Соединетите американски држави. Значи, ако грците идат до таа мерка, и ако се не толку безобразни, да кажат само ова го признаваме и тоа е единствениот услов да Македонија влезе во НАТО. А што ако Македонија е потребна на НАТО многу повеќе отколку меракот на Грција да ние имаме ерга омнес за секоја потреба? Само господине Јонус, само да појаснам нешто пред да продолжите. Политичка инфантилност е тоа. Како ние ќе настапиме пред сите оние држави кои што не признаа под нашето уставно име? Република Македонија. На што би личеле? Треба повторно да ги молиме да Ќе биде пупушалили сме се. Така е, повеќе од јасно. Со тоа, но само да дадам едно појаснување, бидејќи може потоа ова да биде малициозно разбрано, бидејќи некој веројатно гледа. Министерот Димитров тоа го кажа во неколку пати, а еднаш го кажа прилично јасно на прашање на грчките новинари, дека македонските, он не кажа дека тоа се црвени линии, но рече, ние сме македонски народ и зборуваме македонски. Кога зборуваме, доколку името е Горна Македонија, што е договорено, дека тоа би било запишано само во графата на Обединетите нации, каде се означува националност. Значи на сите граѓани на оваа држава, каде што би било државјанство, Горна Македонија. Но етничкиот идентитет, министерот јасно кажа дека тука нема место за преговори, а тоа дури го потврди и министерот Козијас, кој кажа дека кажувајќи го тоа на грчките новинари, дека па видите, ние сме го признале македонскиот народ и македонскиот јазик и дека тука нема многу простор за договор. Значи зборуваме за државјанството во Обединетите нации, каде што би било Горна Македонија евентуално. Се тоа во ред, меѓутоа имајте во предвид една ваква работа. Националното чувство на македонец е право на секој еден што живее на една поширока територија на Македонија, не како република, не како држава. Секој еден може себе се нарече македонец. Дури тој во Пиринска Македонија, дури тој во Егејска Македонија. Секој еден има право да каже сум македонец. Дали корејците зборат корејски, дали тоа северна, дали тоа јужна Кореја. Меѓутоа, она што е најголем нонсенс, политички нонсенс, е битката за надвладејување на позиција која утре задутре во меѓудржавни, било какви спорни моменти, може да се има како предност или како фора, што би рекол народ, за да може да каже, ете, ти немаш толку право за тоа што тогаш. Јасно даде до знаење дека се откажуваш од ексклузивноста да ти бидеш македонец без предавка, без суфикс или префикс. Ексклузивно се откажа. Тоа многу сличен феномен зврчка као оние што вадат бугарски пасош. Он мора да потпише дека има бугарски чувства. Трт, Милојко. Дека има роднини, дека дедото, таткото имаат бугарски корени. Таа финта се игра, не разбира. Сега е купување поени. Сите што имаат бугарски пасош у Македонија, а многу ги има, јасно, гласно потпишале, вика, дечко, аз сам българин, вика. Према тоа, значи, истото го прават и грците. Купуваат момент кој што може понатамо во еден детаљ кој што ќе им биде потребен да кажат
ајде молчите, тогаш и тогаш го потпишавте тоа и тоа. Они се свесни дека никој од нас, па дури и јас, себе си надвор се представувам како македонец. Во смисла, јас сум навистина од Република Македонија. Така повеќе. Са ти доека некому објасниш дека си албанец, турчин или ова или она, ти представуваш една земја. Моето национално чувство е мое. Меѓутоа, сите ние сме представници на една држава надвор. Сега ја прво сам себе си се смеам, ако треба да искочам негде му кажам where I come from? Горна Македонија, иде објаснимо ти Горна Македонија. Повеќе јасно. Така. Разбираш, и сега таа зврчка се игра, феноменот на бугарските пасоши и потписот аз сум българин. Тоа треба сега да се потпише, јас сум горно македонец. И онда, каде се правите реални македонци? Ке се вратиме повторно во некакви романтични повикувања на не има у 3-4 дела, само да е цела. И што направивме? Македонија во истиот момент изгубена. Јас, како... Ова што го зборувате сега Да. е точно едно од прашањата што сакам да ги Не поставам. морам, дозволете да продолжам само апропо. И сега, што се случува? Јас не можам да го дозволам тоа, како твој сограѓанин. Се извинувам, фигуративно преоѓаме на наши ваши. Значи, за да биде попластичен разговорот. Значи, јас не можам да го дозволам јас тоа тебе да ти се случи. Зошто? Затоа што треба со тебе да делам утре заедничка, општествено, социјална заедница, секојдневие, во кое што не можам да те гледам тебе како плачеш, ја мора да ти штитам леđа. Истовремено, јас сум човек кој што пораснал во оваа држава. Духот, културата, традицијата, навиките, секојдневието, сите сме живееле во еден амбиент кој се викал македонски амбиент. Нонсенс. Тоа дали ние на грците им се допаѓаме или не им се допаѓаме, тоа е нивни проблем. Тоа не е наш проблем. Браво. Ова Само може. Да, Значи, да. наистина да му честитам на Агим за ваквите ставови, Ама тоа е тоа. доколку најголемиот дел од останатите припадници на останатите етнички заедници во Република Македонија размислува вака, верувајте ми дека ние ќе бевме многу послушни и немаше да дојдеме до оваа ситуација да не уценуваат и да бидат се поагресивни грците. дали е тоа така? Ќе видиме, тоа е имаме Тоа е вистината. имаме една анкета од МЦМС, ќе зборуваме за неа дали е тоа така, кој што го зборуваме во поглед на јавното мислење, но при тоа сакам уште едно прашање во поглед на грчките барања за ерга омнес и за промена на уставот, на што инсистираат тврдо. Министерот Кодзијас дури пред неколку недели, пред 10 дена, тоест кажа и употребувајќи аргументирајќи зошто бараат промена на уставот, рече, па доколку премиерот Заев сега потпише решение кое да речеме следната влада би го протолкувала како противуставно, дури вели премиерот Заев би можел да заврши во затвор. Значи, употреби една таква веќе чудна недипломатска аналогија, но од друга страна, исто така кога цело време се зборува за тоа решение, достоинствено решение, доколку се наметне решение, еве, доколку успеат грците со некаков притисок меѓународен, нивен, што ти ја знам, да наметнат решение кое во Македонија не би се сметало, не би се чувствувало пред се за достоинствено. Што со такво решение? На кој рок би било одржливо? До кога би требало тоа? Па јас не можам да кажам до кога би траело, меѓутоа, Коција рековте дека употреби недипломатски речник, јас па мислам обратно, дека употреби една дипломатска тактика, во смисла да го окуражи, да го охрабри повеќе главниот играч на политичката сцена во оваа ситуација, премиерот Заев, на кој што на некој начин го охрабри и го насочи каде треба да заврши целокупната таа работа. Сега, значи, за ваша информација, јас се согласувам дека уставот не е Библија, меѓутоа, еве да кажем една информација повеќе чисто информативна за гледачите. Американскиот устав кој што трае повеќе од 230 години е променен до сега само со 27 амандмани. Нашиот устав донесен 91 година до сега има 32 амандмана. Сега, сметајќи сето ова што треба да го договорат или ако го договорат во Грција, значи ние подобро да донесеме апсолутно нов устав, отколку ако веќе се договараат, ако размислуваат во таа насока. И оттаму мислам дека не одржлива. Впрочем, ако ги следите изјавите, ВМРО ДПМН исклучиво се спротивставува на тоа да дојде до промена на уставот на Република Македонија и бараат достоинствено решение. Говорам за актуелната постава која што перманентно го кажува тоа прашање, впрочем, некои тоа го каже и нивниот сегашен
наметнат лидер за нас во фракцијата. Така да во тој дел не знам како ќе оди и дали ќе оди промената на уставот многу лесно и многу брзо, евентуално ако не ги фатат за врат нели пратениците на ДПМН, па да им речат морате да како што се случувало многу пати досега да бидат принудени и присилени да гласат. Значи може да дојде прашањето дали ќе има воопшто доволен број на гласачи за промена на уставот. Да. Еве сега доаѓаме до анкетата на МЦМС која е објавена вчера. Да, сакавте да. Да, еден збор само. Значи, тоа што Заев го решава името во овој момент, на ВМРО му дојде кокец на 11. Замисли да требаше Груевски ова да го решава. Со целата своја риторика, целата плејада политичари околу него, за кои што тој ултра македонски момент беше лајтмотив 11 години, па значи ова е идеална позиција за нив. Не се согласувам со тебе. Не, апсолутно. Замисли да требаше вие ВМРО-вците да го решавате се во ова. Па знаеш како ќе стигневме? Ни до Кумано немаше да стигнеме. Молим те. Значи вака, ако говориме за патриотизам, ако говориме за некој радикализам, да ве потсетам дека Груевски стана патриот и стана радикал во последните денови пред да се замине од политичката сцена. Значи тој дури тогаш почна со сите оние организирање на сите оние групи и демонстранти. Претходно видите какви отстапки правеше во однос на сите полина. Меѓу другото вклучувајќи и амнестијата на оние хашки осуденици кои што беше. Значи единствена цело време кое што тој играл на картата било што е можно подолго да обстои на власт. Факт е дека и тој преговарал и тоа во оваа насока постојано било преговарано, меѓутоа очигледно не сакал да го реши проблемот, бидејќи играл на картата што е можно повеќе да обстои. Значи тој бил многу прагматичен, многу широк, многу либерален бил и одеднаш кога доаѓа во прашање неговата позиција станува најрадикален или најголем ВМРО-вец станува под наводници, нели? Да, така да ќе потсетам. Дали тоа значи дека широкоста и спремноста на овој политички естаблишмент кој што е во моментот е минорна во споредба со тоа, да се разбереме нешто. Ја нит сум адвокат на Заев, нит ми е братчет, нит ми е брат. Меѓутоа, морам да кажам дека сум импресиониран од една работа. Дефинитивно се најде човек, ова не е реклама, не е политички маркетинг, значи дефинитивно се најде некој кој ќе рече доста. Вака треба да правиме, тоа ќе го направиме и тоа е единствениот модел. Без купување време. Јер замисли да дојеше една плејада која исто така ќе купуваше време уште 11 години, па на оние бродоине на Вардар им додаевме и 2-3 глисера. Каде одевме? Одевме во губењето на државата. Ке се лажеме себе си и нема искрени да бидеме дека амбиентот негде тамо пред изборите, во оној најгоречки момент веќе джа или бу кога беше работа, секој втор гласно на улица размислуваше ја губиме државата. Одеднаш, не ја губиме, чекај, не само што не ја губиме, не годиме дури и напред. Што кажува тоа? Дека ако он бил радикален... Опасност да се обезличи. Те молам. Ако он бил радикален последните година, 2-3, кога видел веќе дека го губи тлото под ноги, дали тоа значи дека, одби 3 години, дали тоа значи дека 9 години само припремал платформа за тоа? Те молам. Јас не знам што добро. Не знам што тој правил и како правил, Вие сте професор. Знам апсолутно што ние слушаме во јавноста. Од друга страна. Во јавноста слушавме Од друга страна, за држава. купувањето на време во Република Македонија, ако го вратиме назад филмот, ќе видиме дека доколку овој проблем се решеше веднаш 94-95 година, веднаш по приемот во Обединетите нации, немаше да дојдеме во оваа ситуација од едно прашање да ни се зголемат, да имаме 15-20 прашања. Како минуваше, како се купуваше време, така грците стануваа се поагресивни. Значи, ние за идентитетските прашања воопшто не разговаравме до пред 4-5 години. Дали тоа значи дека не беше изнесено во јавност. Намерно не сакавте да гледате вистината во очи? Не, јас кажете ми кој знаеше во Република Македонија дека идентитетските прашања се разговарало додека не испадна од Груевски, претходно никој не го. Но наивноста е токму во таа незрелост да се погледне вистината или да се изнајде она што стои меѓу редови кога некој нешто ти чита. Пази, ти имаш нешто против Грција, кој имаше председателски кандидат во изборите во Соединетите Американски држави. Ајде направи, молим те, една споредба на лобито, кое што е во тие рамки грчко, не го и лобито, те молам, што сакам да кажам. Тоа значи дека само се плашеа од мечката.
Сите беа свесни дека не имаме Давид и Голијат ситуација. Се појави Давид во вид на Заев и вика, јас Голијат ќе го победам. Како ќе го победам? Ако не го победам, барем ќе извадам нерешено. Јер, како викаат, и нерешено у гости е бод. Према тоа, политичката зрелост која во овој момент треба да се инсталира и да на оваа држава и се постела еден пат по кој што треба да оди да биде дефинитивно некоја средина од која нема младите да бегаат, е да се следи она што е тренд. Тренд, нарече го политички, историолошко-политички тренд, а тоа е глобализацијата, прво, во микрорамки, Европска Унија, од која што нема бегање, он ти вика тебе, јас си со нас и јас си против нас. Они тоа транспарентно не го викаат. Меѓутоа, треба си тотално политички незрел за да не ја прочиташ пораката. Јонас, одиме малку... меѓутоа вака. Да одиме вака, по-конкретно, во однос на анкетава. Што сакам да прашам? Значи, вели, околу 1 од 20 граѓани, значи околу 50% од сите граѓани, значи што се анкетирани заедно, македонци, албанци и останати, се против било каква промена на името. Но сепак, во 2013 година 62% биле против промена. Значи тука имаме еден пат. Како погладни и гладни станувале, така све попуштале, така? Па од прилика. Значи сега Неќе да е така. сега значи Него како? Не, има сега вака. значи граѓаните, помалку граѓани се против промена. Ајде, може да го речеме. објасниме ова Да. позиција да објасниме. Просто е објаснувањето. Не, објаснувањето е не, многу е просто Те молам, објаснување. на сите децата како почна да им бегаат, така вика ексик, Да, нека има е и тоа, име и меѓутоа, презиме, дај детево да ми се врати, Во така? Република Македонија, колку повеќе ги контролирате медиумите, што ќе му наметнете, што ќе наметнете на јавноста, тоа го прифаќа. Па покажам Впрочем, 12 години. Впрочем, да, покажа, До јас сум перфекција го донесо. Не, покажа, тие јас сум бил критичар на тоа. И ден денеска сум знам, исто. затоа и Да, отфрли, и ден денеска сум критичар. Меѓутоа вака, видете. Со самата контрола, со самото доаѓање на власт, со контролата на медиумите, ние не можеме да речеме дека факт е дека се чувствува поголема слобода. Меѓутоа, факт е дека има еден поинаков пристап во однос на информирањето на јавноста, малку е пообјективен во однос на минатиот пат, меѓутоа јас повторно чувствувам контрола кај одредени медиуми и го протежираат она. Па видете што се случува. Погледнете медиумите. Сите медиуми, она што го правеше Груевски, сега го прави Заев. По 15 пати ги го гледате. Гебелс, да беше жив, можеше да учи од вас. Не. Не, вака, навистина не ми е пријатно да ме споредувате со нив, а како ВМРО-вец, да. Не, со претходното раководство на ДПМН, бидејќи јас постојано го критикувам. Ти си звезда која се раѓа у ред. Јас сум роден, што да Во поглед ќе ми на стрпите така. во поглед Тела е на овие стерест. анкети. Значи Креирањето на јавното има и мислење. сериозна разлика меѓу македонците и албанците, што е прилично разбирливо. Тоа Значи, беше и претходно. Да, нели, за- поголем процент од етничките македонци се Мене против. знаете додека што кај ми албанците изненадува не. кај албанците? Јас мислам дека таа бројка ќе оди повеќе од 90%. Мислам дека ако ги споредиме бројките, кај албанците сега е намалена таа Не, бројка. околу 70%. Така? Да, Добро. Да. Што би прифатиле Значи, по промена таа на логика име, таа требаше да расте. ново Меѓутоа- замена за влез во ЕУ Да. и НАТО, нели? Сега, многу поголем е процентот во Грција според анкетите кои тамо се се објавуваат, каде што рече се 2/3, околу 70% од грците не воопшто не прифаќаат решение во кое би го состоело зборот Македонија и меката Македонија. Значи тоа е еден сериозен процент. Сега, но и во Македонија со овие проценти е прашање како би поминал референдумот. Значи, со овие проценти границата е многу тенка, многу блиска. Се е можно. Додека во Грција дури е јасно дека тешко би поминал. Они нема да имаат референдум, но во решението во поглед на јавното мислење би поминало тешко. Сега, премиерите Заев и Ципрас водат една тешка битка тука, битка и со јавното мислење, битка и евентуално да најдат компромис да го решат проблемот, но како и да е, дали ќе го решат или нема да го решат, во секој случај ќе се одрази на нивните политички судбини и тоа прашање е во кој правец ќе оди, доколку има и доколку нема решение. И за двајцата, значи. Па добро, Бидејќи кај нас е прилично подигнато тој оптимизм на висок степен е подигнат оптимизмот и гледаме дека упорно премиерот
уште повеќе го билда тој оптимизам во јавноста, претпоставам ради да подигне уште малку она бројка која што сега малку е дигната. Тоа е негова тактика, негов стил на работа, начин за да си го реализира она што го ветил, односно што го замислил. Чинам дека референдумот, се согласувам дека е задостојно денес да разговараме, меѓутоа доколку би излегне на референдум, јас мислам дека имајќи во предвид како ги решаваа референдумите, поготово референдумот за законот за територијална поделба во 2004 година, чинам дека можне лесно ќе им помине, бидејќи не е битно оној кој гласа, оној кој ги брои гласовите и најверојатно ако се одлучат веќе додат на референдум, претпоставам дека тој ќе биде позитивен, имајќи го предвид сите искуства кои што ги има власта кога организира одредено вакво прашање. Така да мислам дека не би бил оптимист дека не би поминал референдумот, имајќи го предвид сето ова што. Но во поглед на понатамошното политичко действување, еве да речеме кај нас, која ќе биде позицијата на премиерот Често пати Заев? слушаме ако Заев не го реши прашањето, тоа ќе биде негов крај на политичката кариера. Мислам дека не, жал е што во Република Македонија паметењето некако кратко ни трае, па брзо забораваме. Со оглед на големиот број на спин мајстори многу лесно ќе изненат некој друг проблем, каде што ако евентуално не решавањето на тоа прашање, па би го осврнале на една веќе друга тема, ќе го отврнат вниманието на јавноста, така да не сум сигурен дека нерешавањето на проблемот би било крај за политичката кариера на Заев. Јонус, мислите ли дека под овој притисок од јавното мислење кое, како што кажав, една граница и поради комплексноста на проблемот, кој да бил лесен ќе го решили и претходно, нели? Толку премиери, толку председатели. Мислите ли дека можеби премиерот Заев, па дури и премиерот Ципрас во еден момент може да се исплашат па да кажат зошто ние да не се вратиме во конформизмот, што баш ние се фативме сега да го решаваме? Видите, прво само да се надоврзам на она со референдумот и ќе ви кажам, значи стапот е долг во зависност од тоа во чии раце е метрото. Референдумот ќе биде онаков во зависност кој ќе го може да истапат со стапот да ги тепа. Кој ќе ги мери. Значи тука се согласуваме. Има друг еден момент. Ајде да гледаме овака на нештата. Се зависи од тоа кој колку инвестирал. Значи, кога велиме инвестиција, не е само парата инвестиција. Сметам дека Заев премногу инвестираше за да се повлече назад. Направи такви чекови кои што било каков степ бек негов, би го срушиле како кула од карти сето она што го градеше. И не верувам, не сум тој што може да каже дека тврдам во негово име, не верувам, цврсто не верувам дека би направил било каков степ бек. Дури сметам, а во соработка и кооперативност со меѓународната заедница и вратите кои ни се отварат како просперитет со тоа, дека би одел уште понатаму, но не и до моментот во кој што ќе се засегне сето она што еден народ треба да го трпи како негативна судбина потоа. Не сметам дека Заев може да направи таква грешка, сметам дека е доволно умен и паметен и сметам дека многу добро знае што прави. Или барем има многу добри советници кои го учат што треба да прави. Тоа е едно. Второ, ајде се вратиме на еден друг феномен. Една огромна плејада политичари треба да исчезнат од сценава со завршувањето на неколку точки. Со влегувањето во НАТО се регулираат територијалните граници во рамки кои гарантирани со Обединетите нации, паѓаат во вода некакви илузии за големи Срби, големи Албани, големи Бугари, големи Македонии. Влегуваме во еден шаблон, маса политичари кои цело време се бусаат у гради за такви некакви идеали, одеднашка немаат работа. Што се случува? Ке мора се најде друг проблем за да обстои цела една плејада. Апропо, дали би се вратиле во конформизмот Заев и Кодзијас, во понатамошното преговарање и разговарање во врска со овој проблем. Тоа е исто како онаа народна приказна кога имало некој дрво, некој адвокат, 30 години влечел спор за едно дрво. Син му пораснал, станал адвокат, отишол првиот предмет дрвото. Баб го исекол и се враќа дома и рече: ти 30 години не си го решил тој проблем, го реши одма. Он ми кабе глуп.
Тоа дрво те израсна, тоа те прехрани, тоа те однесе у школу, на море те однесе. И значи, цела таа маса луѓе кои со и околу името веќе толку долг период се актуелни, тоа исто како ултранационалистите. Оној момент кога нема да има потреба од национализам, идат автоматски у пензија по професија македонци, по професија албанци, по професија срби. Значи, ние имаме 2/3 од политичари кои се исклучиво наменски на политичката сцена. Има многу мал број кои што е реално демократски, граѓанско, широко спектрално и спремно за некаква иднина се на фотелите на кои што заслужиле да бидат. Ние имаме проблем со замена на 2/3 политичари. Што the day after, денот после од англиски. Значи, мора некои проблеми да се влечат не ради нас, него таа плејада им е потребна на некој одозгора. Големите сили, марионетизмот, клиентелизмот, кој нив им е апарат, кој нив им е механизам за контрола на некаква геополитика и така натаму, мора да продолжи и понатаму. Што значи, за многу нешта не одлучуваме ние. Ке бидеме онакви какви што некој ќе посека. Впрочем, што во моментов правиме? Кога ние би се прашале, молим, име менјам, не менјам, чао. Меѓутоа, некој ти вика, знаеш што, мораш. И сега ти кој си соочен со тоа дека и одозгора ти викаат мораш, а овој одоздола ти вика цело време името, и таа се викаш како да бидам умен. Умен ќе бидам така, што ќе најдам некој компромисно решение, ем да ги добием привилегиите од овој одозгора, ем на овој да му затворам уста. Значи, многу е неблагодарна оваа ситуација. Она што ќе повторам дека е збунувачки. Како кога во еден аквариум рибите ќе ги така жабуркаш малку и сите се збунете, неинформираноста на народот, нетранспарентноста, што реално се случува. И она што секој еден го коментира во секојдневието, дали е тоа во кафеена, дали е тоа во автобус, го менуваме името, искочи. Муавет го менуваме името. Чекај, како име менуваш ти? Ти никому не даваш отчет. Не е ова критика, политичка критика кон плејадата која го игра тоа. Ова е, значи, едно јавно прашање. Зошто еден ден ќе дојдеме до едно сервирано референдумско прашање, со да или не, джа или бу, чекај бе, од кај е ова сега? Нема ли трето некое? И сега ти ќе треба да му објаснуваш, а немаш време, викаш у четврток подпишуваме. Нема време. Добро, премиерот Заев и министр Димитров кажаа дека тоа е поради деликатноста на преговорите и дека во оваа фаза дека Дали тоа значи дека судбината на Република Македонија е во раците на 5 души? Просто прашање. Па во моментот Македонската страна, колку се извинувам, дозволете ми вака. Значи, зборувам фигуративно, за да има пластичност разговорот. Ајде вака, повторно по принципот наши и ваши, значи фигуративно разговараме. Дали тоа значи дека вашата судбина е во раците на вашите 5 луѓе, а не на мене? Многу просто прашање. Ако успееш ова да ми го одговориш, свака част. Не, ќе одговорам, веднаш ќе одговорам, заради тоа што вака, сега, предходно испомнавте и во друга конотација пак истото. Значи, во ова... Не се фаќи за тоа, Не, добро, во оваа држава... Универзитетски професор си... Не, апсолутно, повеќе, јас сум многу широк и широко ги сваќам работите. Значи, ако уште кога се конституираше Република Македонија, ако прифотиме сите граѓани на Република Македонија да бевме македонци и по државјанство, и по етничка припадност, мислам дека немаше да разговараме сиве овие години на наши, ваши, туѓи, странци, вакви така. Не, сега го вртиш муабетот. Не го вртам муабетот, апсолутно. Класично ВМРО-ски. Значи, ќе бевме... Не може апсолутно така. Само покажи Значи, да се бие у први редови има некаде. Не. Нема има ли. Апсолутно, значи... Тоа е на друг. Не на друг, тоа е вистината. Ние немаше да разговараме ваши и наши. Што ваши и наши? И вие сте родени овде и јас сум роден. Абе, го И ние сврте треба да муабето. го... Ја ти рекол дека Како го фигуративно сврте? те прашуваме едно многу убаво прашање кое многу го ги спинува. Па немаше да дојдеме до фигуративно ако го практикувавме ова. Да, и ако ги решевме сите проблеми Па што ќе ги ги има решевме, албанците. зашо да не ги решевме? Па да не... После Како? свадба тупани, Не е така. не баш така. Добро, ајде да продолжиме понатаму. мислам дека тука негде за името додиме малку со друго она што се случува што е актуелно
Вие и на Facebook се огласивте, го следите тоа случајот со министерката Шекеринска и со амбасадорот Наумовски, значи излезе една голема афера дека за време на посетата на министерката на Соединетите Американски држави таму не бил присутен амбасадорот Наумовски, што беше протолкувано во јавноста како голем скандал, но откако излезе сега и објаснувањето на амбасадорот, некако работите изгледаат поинаку, но дали е тоа така поинаку, дали не е, на што ви личи вас? Сега, тој вели дека тој воопшто не бил предвиден ниту повикан од протоколот да биде таму. Па мислам ова што се случува сега и денеска добив повеќе информации, имав така повеќе и контакти со поголем број на луѓе кои што ја пратат оваа проблематика, кои што впрочем и луѓе од Министерството за надворешни работи. Мислам дека еден лов на вештерки. Значи, јас разбирам дека една гарнитура, нова гарнитура која што ќе дојде на политичката сцена, сака да има своји луѓе за амбасадори. Меѓутоа, во една ваква ситуација е недозволиво, посебно во дипломатијата, да имаме лична нетрпеливост или да речеме несакање лична нетрпеливост, меѓутоа од друга страна и да се политичката припадност на одреден амбасадор биде толкувана на ваков начин како што беше толкуван. Впрочем, ова што денеска го слушнав, чинам дека на дотичната министерка не е прв пат и затоа денеска јавно побарав од премиерот да санкционира министерката, бидејќи не може ние да се однесуваме на таков начин. Се знае во протоколот, кој го прави протоколот, еве Агим бидејќи бил во владата на Република Македонија со поранешниот министер Бучковски, така мислам дека. Значи ја бев и на отварањето на амбасадата во Вашингтон. Ќе кажам нешто повеќе, меѓутоа мислам дека е недозволиво на ваков начин да се руши угледот на Република Македонија, од друга страна да се руши и достоинството на амбасадорот. Рушејќи го достоинството на амбасадорот, си го рушиме самото достоинство ние како држава во Република Македонија, односно и во самиот свет. И оттаму чинам дека ова е непримерен потек и треба да заврши со санкционирање на дотичната министерка од страна на премиерот. Добро, следи реконструкција, еве убава шанса се. Не знаеме што се случило, значи Министерството за надворешни работи кажа дека ќе го повика амбасадорот на консултации. Јонус, запознаени сте со овие дипломатски протоколи, отприлика еве знаеме што ни е кажано дека се случило. Значи Шекеринска министерката вели амбасадорот воопшто не дошол таму, што ја зачудило неа и затоа го известила Министерството за надворешни работи. Додека амбасадорот вели дека ниту некој го известил дека доаѓа делегација од Министерството за одбрана, ниту некој го повикал да учествува во неа. Значи, апропо... Каде е збрката сега? Апропо гафот, кој што народски би се нарекол како некаков резил на лице место, нели? Нема резил кој што ние не сме го поминали, кој што не може да се проголта од меѓународната заедница. Они не знаат кој бела пара. Меѓутоа, тука треба се праша протоколот. Значи, добро запознаен како нештата функционираат, пошто сум бил дел од таква една структура своевремено. Тука постои протокол кој има отчет за тоа зошто нештата се такви какви што се. Обично кога се прави протокол, се прави во консултација со побарувањата и со гостинот и со домакинот. Значи, до сантим треба да се знае во такви високи делегации кому каде му е местото, во колку часот, кој со кого седи дури на маса. Тоа само протоколот го има одговорот, а ние овдека на дневно политичка основа повторно можеме да анализираме и да фрламе камења и по едни и по други. Не би се согласил со Јовиќ Киновски. Зашто? Да се санкционира. Чекај, зашто судиш? Ја знаеш правата вистина? Не ја знаеш. Си разговарал со протоколот? Не си разговарал. Како вежи, како и као не Божи закон, не суди. За да судиш треба да си Господ. Кратко и јасно. Не, во секој случај ова е сериозен гаф, сериозна бламажа на Република Македонија. И толку. Впрочем, прочитавме од извештајот кој што го доставил министерот. Впрочем, го видовме составот на делегацијата. Таму го имате воениот аташе, колку што чинам од амбасадата, а воопшто тој јасно кажува таму дека не бил повикан.
Сега нека си ја истражат во целата работа, меѓутоа за мене е сериозен гаф и Сметам не смее дека- да му се случи на министер ваков гаф. Сметам дека ние овдека можеме само да кажеме, да искажеме загриженост за неорганизираноста на нашата делегација, но само толку. Ниту да судиме, ниту да анализираме, пошто не ја знаеме вистината. И значи се оградувам од судењето на Шекеринска или пак на амбасадорот, затоа што ние овдека сервирани информации, знаеме толку и толку, не се сретне, овој вика вака, овој вика онака. Кои сме ние да судиме? Во секој случај, Не одговорот... судиме, ние кажуваме, јас кажувам мој став, не судам, апсолутно. На портите на И мислам дека како јавност имаме право апсолутно да кажеме и не е ништо страшно да го кажеме ако но не и да го употребуваме во дневно-политички цели. Сметам дека протоколот е единствениот извор на А која би информација била што мојата конкретно се политичка, случува. дневна политичка цел во една ваква Па ситуација? рецимо вака. сега. Апсолутно немаме никаква цел во една ваква во ситуација. ред, Јас ако ти- имам цел да се ја заштитиме и да не ја бламираме Република Македонија. Во Тоа ред, ми е цел. барајќи И нема двојца- да дозволам на никој Аферин, кој министер дојде, не ми Аферин, дозволам, не твој- смее да помисли да брука Македонија. Аферин, твое право, но во тој случај не биди пристрасен. Зошто Шекеринска Не, да па јас биде него ни знам, Васко санкционирана? Ромовски. Викни го едниот Не го за ни знам, уши, не го ни познавам. Викни го другиот за уши. Кои сме јас и ти да ги влечеме за уши? Дајте го. Да. Добро, мораме да направиме една кратка пауза за реклами и бргу се враќаме во студиото. Почитувани гледачи, останете со нас.